Се наоѓаме во едно старо возило, разговараме со Лоренцо Трајановски, еден од најголемите влюбеници во старите автомобили, популарните олдтаймери. Најпрво ќе го запрашаме какво е возилото во кое се возиме, нешто за него, да кажеме со колку автомобили располагате, бидејќи целта на нашиот разговор е она што се ближи на 11 април, тоа е петата поред, ако не се лажам, олдтаймер изложба, ретрокар шоу популарно. Еве, благодарам за одвоеното време да поразговараме нешто и за оваа година настанот кој се подготвува. Па моментално се возиме во една многу ретка кола која што многу наши сограѓани, па и опште луѓе не виделе таков. Кола која што тоа е Volkswagen K70, кој што од созданија досега мислам дека има такви 4 примерока во Македонија, од која што една и ова мојата. Таа е 74 година, па за нејзини години мислам дека е перфектно одржана. Мислам дека нема многу ни проблеми, не сум имал за неа околу механика и мотор, резервни делови, воопшто до сега не сум ни користил, затоа што немало потреба тоа. Така, кога сме кои автомобили, кој во Делчево автомобил е меѓу најстарите? Па во Делчево, меѓу најстари автомобили се тие два што беа на претходната изложба. Тоа се Форд Таунус на Емил Илиевски и Москвичот на Ангел Чуристовски. Тие се 66-та година и двата и мислам дека тие се моментално најстари возила во нашата општина. Минатата година имавте некаде 12, колкава е бројката сега на автомобили од вашата колекција? Па да, минатата година имав околу 12, сега имам околу 16 или 17 возила мои лично, но сето тоа хоби навистина кошта многу пари. Но меракот не застанува тука, мислам дека до следната година ќе направам околу 20, сигурно. И пошто ќе правиме со нив. Не знам, мојата идеја за понатаму е да направам еден ретро музеј во нашиот град, исто како сличен на колегата Дионис Пашлаков од Неготино, кој што за нашиот град ќе значи навистина едно убаво место каде што можат многу туристи или наши сограѓани кога сака да дојдат да го посетат музејот. Значи тоа се сите планови што мислам дека со тек на времето ќе ги остварам, затоа што бројот на возила кај мене се зголемува секоја година со по 3-4 плюс и така да. Се надам дека можеме да тук да почнеме со 20 возила. Мислам дека ќе бидат доволни за да почне да работи музејот успешно, да. Е така, љубовта која што ја гаите кон нови автомобили на почетокот беше лична, меѓутоа потоа прерасна така што вие го направивте здружението Kings of the Roads, кој секоја година, здружение кое секоја година го организира популарното ретрокар шоу во Делчево. Еве се ближи тој период, па полека да навестиме нешто како би се одвивал година во овој настан. Па да, првиот пат ние почнавме со Емил Илиевски со 3-4 наши сограѓани. На почетокот мислевме дека нема да бидеме успешни, но сепак меракот си беше наш одамна и ние пробавме и одлучивме да направиме една ретрокар изложба во Делчево и што за изненадување тогаш мислевме дали ќе дојдат до кај 10 на коли, но дојдоа тогаш 38. Дури бевме превише изненадени. Едноставно тоа беше за нас уште поголем елан и уште поголем мотив за да прерасне тоа во републичка изложба. Првата беше на локално, втората беше на републичко, после трета, четврта и петата сега што треба да виде, тие веќе прераснаа во балкански. Така, и бевме сведоци дека минатата година имаше тука учесници од Грција, од Бугарија, од Србија. Да. Што докажува дека сепак се работи за настан кој прераснува во бренд на Делчево. Да, едноставно тоа е традиција во Делчево која што ќе се одржува секоја година. Сега ќе видиме дали тоа ќе биде во април, мај или тоа се договараме ние на балканско ниво веќе со нашите колеги од Бугарија. И сега можам да ви се пофалам за прв пат дека од Македонија Делчево ќе биде првиот град кој што ќе учествува во
во бугарската национална програма е уметнан и нашиот град Делчево. Покрај тоа што од Србија има 4 града, тоа се Белград, Ниш, Парачин и Врање. И покрај тие соработки и мислам и контакти секој ден со колегите од Бугарија, јас им се замолив за да на бугарската национална програма го вметнат и нашиот град Делчево. Тие ми излегоа во пресвет и се договоривме со нив заедно и нашиот настан се падна на 11 април да биде. Така, тоа значи дека има многу гости од таму, па и од другите држави од Балканот. Да, се надеваме дека од Бугарија ќе дојдат сигурно околу 30 до 40 автомобили. Од Грција исто така има најава да дојдат, како што ланската година дојдоат 3-4 возила од Грција. Од Србија исто така имаме најава за 5-6 возила. Мислам дека испод 80 автомобили нема да бидеме оваа година на нашата изложба. И секоја година се зголемува и станува се побогата од година на година. Како што кажаме, тоа е се резултат на работата на Сдруженијето. Годинава ќе имате и други активности, поканети сте во Србија некаде летото, да кажеме нешто и за тоа. Да, еве сакам сега да кажем уште една новина која што планираме ние јас со мојот тим, нашето здружение Kings of the Roads, да бидеме учесници за прв пат од Македонија на балканскиот бус митинг кој што оваа година по 10 пат се одржува во Ниш. И ќе ги замолиме колегите за да следната година, ако воопшто не е планирано веќе кај ќе биде следната 11 изложба на Балкан Бус Митинг, ето ние од Делчево ќе бидеме иницијатори за да тоа се одржи кај нас и по можност во нашиот град во Делчево, за да бидат сведоци нашите сограѓани на едно уште попрекрасно шоу кое што никогаш досега не било во Македонија. Тука се работи за комбиња, значи... Да. Се работи претежно за комбиња Volkswagen. Значи, еве, апелирам до сите гледачи, до сите пријатели, сограѓани и било кој, да, доколку имаат такви Volkswagen комбиња, било кец двојка или тројка, да земат активно учество со нас, пошто ние веќе планираме, јас веќе сум у контакт со едни колеги од Белград и има најава дека ние ќе одиме сигурно со нашите комбиња некаде околу 3-4 и можат тие слободно да дојдат со нас за да бидат очевидци на една навистина прекрасна изложба која што ланската година беше во Романија. Јас бев спречен, не можев да идам тама поради тоа што не бев тука во Македонија, бев во странство, но сега на оваа што ќе биде во Ниш ќе учествуваме сигурно. Јас и уште 2-3 наши сограѓани веќе сме во контакт со нив. Тоа е и Златко, кој што е собственик на техничкиот преглед Лике и Делвин и кој што ни го дадоа нивниот сервис на користење на нас, на цело здружение. И едноставно, сите проблеми што ги имаме ние со нашите автомобили, одиме таму во сервизот, ги отклонуваме некои проблеми што имаме околу возилата и тоа е голема благодарност имаме и до техничкиот преглед Лике и Делвин. И мислам дека доколку се договориме и заедно со општина Делчево, од која што имаме секоја година голема поддршка, ако се договориме со нив, можно е или во централното градско подречје да се одржи изложбата, ако не, еве имаме понуда и од техничкиот преглед Лике и Делвин, кои што располагаат со навистина голем паркинг, простор, и можно и таму да се одржи оваа изложба оваа година. Со тоа накнадно ќе бидат запознаени нашите колеги и сограѓани и општо сите кои што се заинтересирани. Ќе им кажеме и тоа е најлесно да им локацијата ќе биде одредена во скоро време. Така, ги спомнаме пак комбињата, гледаме и неколку фотографии додека разговараме од тоа како се реставрираат внатрешно. Има тука простор за спиење, за ручање. Имавте идеја мината година, спомнавте да направите така една изложба и на тие возила. Ви имаше оваа година, мината година поточно и на Голак. Да довршиме во оваа приказна. Па да. Да, минатата година бевме во некаде добар број, околу 12 на комбиња на Голак. Ви бевте сведок на нашата изложба што таа беше пробна. Ние не се ни надевавме дека ќе биде толку успешна, али сепак во секој случај ние имаме толку комбиња во Делчево и дојдоа сите тогаш.
Сега пак ќе се собираме за едно, мислам дека за едно 10 дена некаде, почетокот на март ќе се собереме пак на Голак горе сите и таму ќе ви објасним уште подобро како, на кој начин може едно комби, обично патничко или било какво товарно да се преправи во еден навистина прекрасен кампер, кој што по западните земји тоа се многу се цени и навистина јас лично сум бил сведок на вакви комбиња кои што внатрешно се сече капакот на комбето што е и се става специјален друг капак кој што служи за спање, за спиење на повеќе луѓе, пример. Долу веќе има опремено спална за двајца. Покрај неа има којна, има фрижидер, има маса за јадење, исто тоа представува исто како да имаш со вас да имаш куќа. Точно имавме прилика минатата година да видиме ни такви гости од Грција. Прекрасно изгледа и покрај тоа што се патува низ многу земји, се ужива, простор за спиење, што би се рекло бесплатно. Да, така. Едноставно имаме некои нејасни работи околу правењето на камперите, пошто внатрешно треба да се стават, да се инсталира струја, вода, околу тие работи. Ние се консултираме со колегите од Грција, од Србија, од Бугарија, кои што безрезервно ни даваат поддршка и не едуцираат во врска со тој проблем. Значи, досега сите тие контакти со нив биле многу поволни за нас, за нашето здружение, за мене лично и за моите колеги, што се. И секој собирање нашо носи една ново искуство, ново позитивни работи, знањето повеќе се зголемува кај нас, пример, во врска со таа работа. Едноставно, кој не дошол на такви изложби да види какво е тоа прекрасно дружење, треба да дојде да види, да се запозна и тогаш ќе види дека тоа е навистина вредна работа. Така, да се навратиме сега, спомнавме многу гости, ќе имате годинава најверојатно како минатата година. Уште еднаш за крај да кажеме што очекувате од соборот, кој веќе се го потврдил своето учество и апел до останатите кои се двоума дали да учествуваат. Па од овој собор очекуваме некаде околу 80 возила, како што рековме. Ќе има сигурно колеги од Грција, Србија, Бугарија, а можно е и од Косово да има 2 автомобила, пошто веќе ние бевме во преговори со едни наши колеги исто така. И нашата цел е што повеќе земји да се научат за нашиот собор, за нашата изложба, како што полани екипа од Софија дојде специјално да прави емисија за Делчево, која што беше гледана на многу бугарски канали и што беше стварно за пофалба. Сите коментари кои што ги видовме на YouTube беа навистина позитивни и луѓето беа импресионирани од нашите изложби овде кај што ги правевме ние, затоа што како што потенцираше водителот тогаш, вика, мене посебно ме радува таа изложба затоа што овие коли се оригинални и воопшто не се ни дотерувани, не се шминкани, едноставно нема ништо скриено овде. Колата каква што е си оригинално таква и може, ако сакаш да ја реставрираш, да вложиш во неа некои средства, таа ќе биде уште поубава, но мислам дека има некои коли што воопшто не треба да се фаќа, да се додава на некои работи, пошто оригиналниот изглед си е секогаш најскапи, највистински, најубав. За крај да кажеме, значи, кога е настанот и финално завршно обраќање од вас? Па настанот ќе биде на 11 април во централното градско подрачје ќе биде. И апелирам сега до сите наши колеги, гледачи на вашиот портал Делчево 365, слободно да дојдат, да се пријават кај нас, да учествуваат со нивните автомобили. Таму ќе има секако мајци и други работи, како што го правиме тоа секоја година. Ќе има пехари, ќе има категории, ќе видиме кои ќе бидат околу категориите, ќе се консултираме со Општина Делчево, со нашите колеги, исто така, секако ќе има награди. Предпоставам ќе има и дефиле? Да, ќе има секако. Ќе направиме дефиле и нашите сограѓани ќе видат навистина прекрасни коли, кои што јас сум сигурен дека воопшто досега не виделе такви коли во живо. Јас благодарам, еве пред вашиот дом гледам и други автомобили, ќе ги разбераме. Па да.
можеме да ги видиме. Да ве запознам накратко и со реставрациите на 3-4 автомобили кои што досега ги имам направено јас. Тоа е оваа буба црвената што е. Ланската година мислев за неа некаде одвоив околу 1000 евра за реставрација, но кој што вредеа парите кои што ги уложи во колата, вистина е прекрасен изглед има. И е многу ретка и таа кола, секако дека, пошто таа е 67 година, и за незини 53 години тоа е нешто навистина прекрасно. Со таа реставрација лани што беше за оваа кола, и го продолживме векот сигурно за уште 20 на години, најмалку. Но, во тек се и други реставрации на други коли, кои што спомнав пред малце, сега сум на план да реставрирам еден Трабант, која што е навистина ретка кола и која што многу наши сограѓани таква кола уште не виделе, едноставно не знаат и како се вика таа кола. Значи имам сите тие коли што ги имам јас се многу ретки модели и можат слободно да дојдат сите наши сограѓани, па и други колеги да ги разгледаат колите кога сакаат, па можат и да се повозат со нив за да осетат што значи возење во стара кола и која што навистина представува големо доживување. Јас ви благодарам за овој разговор. Се надевам ќе го поттикнем интересот на уште поголем број љубители на вакви настани да учествуваат на 5-тиот поред Ретро Кар Шоу во Делчево и ќе бидеме сведоци, сигурен сум, на уште еден успешен настан. Па да, јас сум сигурен дека многу наши колеги веќе имаме нови, млади, исто така се пријавуваат кај нас, ме прашуваат и мене и другите мои колеги од каде да набават некоја кола, што треба да направат за да учествуваат со нив. Едноставно, тие прашуваат, ние ги упатуваме на право место, им помагаме колку треба, со набавка на делови и на други работи. Тоа што имаат од нас поддршка во секој случај. Благодарам многу. Благодарам и на вас и се гледаме на 11 април.